Во Македонија можело да се игра спортски, да се игра машки, да се игра вистински фудбал. Тоа можевме да го видиме денеска во 29-тото коло од втората македонска фудбалска лига. Ги следевме надпреварите и на вистина, за разлика од минатото коло, кога сите се занимававме со овој надпревар од Кожув и Башкими, за кој што се уште чекаме разрешница нели од органите на ФФМ, денеска гледавме интересен фудбал. Апсолутно, продукција скок покрај завршниците во најквалитетните топ 5 европски лиги, да кажем Германија, Италија, Шпанија, Франција. Денеска се решивме да го следиме нашиот второлигашки фудбал, каде што скоро 90% од времето го посветивме на надпреварот Башкими против Детонит Плачковица и на другите надпревари. Интересен надпревар. И овој надпревар во првото полувреме водеа гостите, на крајот во финишот Башкими успеа да си ја добие таа посакувана победа, која што се надеваат дека ќе им носи пласман во првата лига. Значи, идејата, нашата идеја е на публиката да ја представиме, да ја кажеме дека надпреварот Башкими Детонит Плачковица апсолутно покажа посебно оно што го одигра гостите од Радовиш, фудбалерите, момчињата на Детонит Плачковица, покажаа дека во македонскиот фудбал има енергија, има позитивна душа, има моќ да се игра спортски, коректно, да има добро судење. Имаше интернационалец Јован Качевски од Струга, го судеше надпреварот. Може да си замислиш, досуди пенал за гостите некаде 18-та минута ми се чини. Ние, да бидеме искрени, го гледавме неколку пати тоа враќањето на пеналот, не успеваме убаво да видиме, меѓутоа веруваме, не знам дали има некоја реакција во однос на тоа, но како и да е на крајот. Евидентно е дека покажа во истата секунда на белата точка, по реакција на гостите од Плачковица, а и меѓу нас ниту публиката, ниту домаќините нешто многу се буне. Да. Добро, како и да е, поентата на оваа вечерна наша емисија е дека во Македонија може да се игра убав фудбал, а сето тоа како резултат на она што се случуваше претходно, пред се во првата македонска фудбалска лига, знаеме со испаѓањето на напуштањето на лигата на гости во Ривоска и санкциите што Фудбалска федерација на Македонија ги изрече кон нив. Се чека ова што го кажавме претходно во однос на Кожув и Башкими, ќе видиме како ќе оди тој расплет, но малку повеќе околу анализата на колото
ова предпоследно коло во втората фудбалска лига после джингалот. По денешните резултати во втората македонска фудбалска лига, тоа што со сигурност можеме да кажеме е дека Македонија Ѓорче Петров се сели меѓу елитата. Лавовите денеска и покрај нерешениот резултат 0-0, евидентно е, според бодовното салдо, дека стануваат прволигаши, еве честитки од продукција Скок кон нив. Што станува збор со овие вторите? Ајде да ги видиме резултати во другите и како е бодовното салдо, што кажува. Најпред честитки од мене до тимот на Македонија Ѓорче Петров, до раководството, спортскиот директориум и секако до фудбалерите, без оглед на резултатите во последното коло и целиот овој расплет, нели, и со случајот Кожух Башкими. Так. После денешните резултати, имајќи во предвид дека последното коло Македонија Ѓорче Петров го пречекува тимот на Беласис во Ѓорче Петров, јасно е дека лавовите на голема врата се враќаат во првата лига. Пред да го искоментираме составот на врвот на табелата на испаѓање, блиц само резултатите од 29-то коло. Значи Башкими Плачковица 3:2, Арсими Македонија Ѓорче Петров 0:0, Охрид Брегалница 0:1, победа Кожув 1:2, Вардарски Вардар Неготино 0:3, Беласица Борец 1:1, Сасо Осогово 1:0 и Новац из Скопје 4:0. Тоа се резултатите од 29-то коло, по кој е јасно дека Борец и Вардарски дефинитивно се селат во третата фудбалска лига. Тимот на Осогово ќе го чека тој бараж со трето лигашите или евентуално проширување на лигата со директно останување во втората лига, како некоја можност која најавивме во претходните емисии. Македонија Ѓорче Петров се сели во првата лига и останува разрашницата, односно завршницата за борба за второто и третото место, каде што Башкими, Арсими, по некои теоретски шанси и Штипска Брегалница во зависност од одлуките на Фудбалска федерација се во таа, да кажеме, трка. Јас сакам еве сега ти ја гледам само се извинам и бодовите, да. Да, табелата ја гледам со бодовите. Македонија Ѓорче Петров 64, Арсими е втор со 62, Башкими е со 60 бода и нерегистриран надпревар со Кожув, Брегалница 58. 58, така со победата денеска во финишот во Охрид. Па не знаеме дали беше поинтересно на Лацио Јувентус во 90+7 или Брегалница
исто во 90 плюс 6 мислам дека е регистриран голот. Денеска надпреварите во Струмица, каде што белаците и бореци изиграа нерешен 1:1 и надпреварот Охрид Брегалница 0:1, беа навистина чудно пренесени во спортската јавност, да кажем во спортските медиуми, портали, вестници или електронски медиуми, не знам како да ги наречам. Дека белаците го победила Борец, па дека во Струга завршило нерешено 0:0, па дека Македонија во Охрид, па дека Башкими се вратил на второто место на второлигашката табела, а знаеме дека бодовите од Гевгелија не се прокнижени. Малку чудно, мислам, една мешаница. А дека Беса играше со Македонија, Ѓорче Петров? И таква информација прочитам. Ти сигурен ли си? Дека Беса одигра со Македонија, Ѓорче Петров нерешено 0:0. Македонија. Сигурен ли си дека ова табелата вистинската табела? Да не си грешка некоја во резултатите? Оваа табела е вистинската табела, реалната табела со 64 бодови Македонија, Ѓорче Петров 62, Сими 60 бодови, Башкими со натпревар помалку и Брегалница 58 со плюс натпревар. А знаеш што е интересно? Знаеш што е интересно? Никој не го спомнува. Кожов ја победи победа во Прилеп. По тебе зошто мислиш дека ја победи? Па можеби се надеваат дека нема да имаат никакви санкции да си обезбедат опстанок во лига? Не, токму спротивното. Што? Еве, хипотетички Кожов и да истрпи некој фудбалски стап од Фудбалската федерација да биде казнет за она нели бламажа, она нерегуларност. Ајде, фудбалска смирурија. И да ги казнат остануваат. Па еве, ако ги казнат 9 бода, сега ќе дојдат на бод повеќе од Осогова, значи автоматски ќе избегнат и бараж да играат, ќе се спасат директно. Значи гевгеличани ако немаат построги казни, она што се најавуваше од министерот и од земање на лиценца за спорт и ти рековме рече. Тоа е друго тоа, не тоа, дај Боже, не, сакам да речам и да ги казнат со оние 9 бода кои што се стојат. Па еве, Воска и таму гостивар ги казнени со по 9 бода. Тогаш Кожов повторно ќе си остане. Сега има 36 на 9-та позиција, Осогово има 26 на 14-та позиција, 36 Ама во тој случај Башкими, кој што е трет по табелата на Дургутов, се надевам дека ти е исправна. Значи во тој случај Башкими паѓа надолу, нема врска со првата лига. Да. А колку убава публика имаат, нели? Ајде да се вратиме на оваа мешаница во втората лига, која еве направи мешаници во спортските портали, информативни средства. Ама многу, знаеш, чудно е многу. Значи, ќе ми простат колегите, нема да именуваме сега кој како и што, но навистина треба да си проверите, затоа што во 3-4 различни портали многу грешки околу резултат, грешки во наслов, кој со кого игра, грешки во табела. Се случува, кој работи и греши, 100 пати сме кажале, не дека ние не сме безгрешни, апсолутно не. Само извините, прекинувам, една информација за јавноста у контекст на твоето. Значи, официјално соопштение е испратено од Фудбалската федерација на Македонија, каде што вели во дела соопштението, очигледните неправилности кои се евидентирани на надпреварот Кожов Башкими се причина Комисијата за надпреварување на ФФМ да не го регистрира надпреварот, односно бодовите од истиот не се заведени во табелата.
Сега по која причина и логика Се ставени. нашите средства за информирање Ги ставаат овие трибуна, тоа ја не знам. Ајде уште еден джингл, па одиме во продолжение со нешто малку поразлично од ова. Тоа што мене денеска ми остави голем впечаток е машката спортската игра и борба до крај на фудбалерите на Детонит Плачковица против се покажа подобриот Башкими. Значи, на вистина, такво нешто сакаме да го гледаме сите на терените на сите надпревари. Сите ние што сме, еве да кажам, публика. Можат да се гордеат радовишани на своите фудбалери за тоа што го прикажа на надпреварот против Башкими. За разлика од денеска имаме соопштение на Шкупи, на шверцерите или како се викаат навивачите, и за разлика од навивачите на Кожов Гевгелија, кои што нели беа и кај градоначалникот, ги повика и така натаму поради ситуација. За овој надпревар кој го следевме денес нели преку стримовите и кој всушност е епицентарот, фокусот на вниманието е на него, значи Башкими Детонит Плачковица, 5 регуларни голови, досуден пенал, пресврти, поведе Плачковица, издрбни Башкими, поведе Башкими, издрбни од пенал Плачковица, 2-3 минути пред крајот, чист регуларен гол, после изведен корнер, 3:2 за Башкими. Добро судење на Качевски, публика на трибините, па горе-доле беше коректни публиката, може би имаше нешто. Не, јас знам не знам дали имало нешто или не, јас само мене ми остави впечаток на вистина, сега некој ќе биде задоволен од ова што ќе го кажам, некој ќе критикува, но толку полн стадион. Значи преполно беше на добро, тоа е трибина, не е стадион. Трибина, добро, преполната горе, да, се сложувам. Не, муабетот ми беше полна трибина. Тоа е за почит. Но ми остави впечаток, бидејќи така беше насочено, камерата беше насочена директно во тој дел, ми остави впечаток што имаше вака на ивицата, значи на самата ограда, со нозете внатре во теренот навивачи. Ја мислам дека тоа не е дозволено, или па би се замислила да сум ја на теренот. Да, беа дечиња најверојатно, помлади момци. Не знам дали се дечиња или не е ни важно, сакам да кажам дека и тоа треба малку да се внимава. Нели, убаво е за домашните навивачи, за домашните фудбалери, ама за гостинските сега навивачи да ти стојат со нозете внатре во теренот, па и не ти е баш пријатно за игра. Мислам, така ми доаѓа мене, за сите важи ова. Пофалба за организаторот, пофалба повторно за екипата на Детонит Плачковица, која на некој начин со настапот на овој надпревар во Куманово, како да ја враќа вербата, како да покажува дека во Македонија, пак ќе кажам, има капацитет, има фудбалска гордост, има машкост фудбалска. Ти не ли играше за Плачковица? Играв кратко време, период некаде почетокот на 80-тите години, 6 месеци. Сега ми месеци. текне моментот, 6 месеци само играше Плачковица. Да, кога играа за третата лига. Аха. Исто. Тоа е дел од мојата фудбалска кариера. Да, знам дека малку симпатија и контекст. Да. Знаеш што сакам да го споменеме ова, не излегуваат туку така навивачка група против својот клуб. Зборувам за навивачката група Фантоми од Гевгелија, која побара средба со градоначалникот на Гевгелија, беа премени и удостоени на еден разговор. Така, не знаеме што и како се случувало на разговорот, искрено немаме информација, но беа во знак на покажување на револт кон ова што се случи и барање одговорност. Барање одговорност, така е, апсолутно. Значи навивачите побараа одговорност од градоначалникот. Градоначалникот карикирано се заложи, се зазема дека ќе го подржи истражувањето на целиот случај до крај, доколку се утврди одговорност со материјални докази, не знам, фудбалски докази, вербални докази, не е наша работа, дека ќе има санкции, односно дека ќе ги подржа санкциите. Знаеш што ми текна сега да кажам? И тоа е една гордост на навивачите на Кожув, да истапа така самокритички кон својот клуб и кон своите навивачи, нели? Знаеш што ми текна да кажам сега, не е во контекст на фудбалов, ама ми текна, значи градоначалникот на Гевгелија, Андон Сарамандов, јас не знаев дека кој е градоначалник, ама по презимето Андон Сарамандов и после гледам Геро, или не знам како му е правото име, на неговиот татко Сарамандов, јас го знам 30 и кусур години од времето од ракометот. Значи он тогаш сум играла во Гевгелија, зборувам за женски ракомет, во Гевгелија има силна екипа уште тогаш, он беше тој што ги водеше. Так.
И не знам сега дали има директна врска со ракометниот клуб овој што го санкционира, стварно немам информација, не знам, не сум се заинтересирала да гледам, ама сакам да кажам, значи, семејството Сарамандови се угевгелија у спортот и во ракометот и во фудбалот, тоа ми беше поентата. Ајде ги спомнеме и овие навивачиве на Шкупи, кои што денеска излегува дека Шкупи е срамен клуб, се засрамуваат од него, 10 надпревари без победа. Постигнатите резултати на Шкупи создадоа огромно задоволство кај навивачите на прволигашот од Чаир. Можеби тоа е предизвикано и со овој настап во Струмица против Брера, каде што после водството од 3:1 на гости загубија со 4:3. Во секој случај и овде се покажува една, како да го кажам тоа, една сила дека клубовите не смеат да играат, да настапуваат и да прават како што сакаат. Истото се однесува и за Штипска Брегалница, каде што не сме направиле поголема анализа, меѓутоа евидентно е дека Штипската навивачка група Фалангата и воопшто Штипската публика има тивок бојкот, бидејќи на стадионот во Штип доваѓаат помалку од 200-300, не може да се соберат 500 гледачи. А Брегалница Штип и во најлошите време имало 1500-2000 гледачи, да не зборам кога имало резултати. Сега интересна ситуација се случува во 30-тото коло, последното коло во втората машка лига. Машка па и женска немаме, или имаме уствари женска, се извинувам. Значи, Брегалница на домашен терен ги пречекува Башкими. Тоа е интересно, тоа е. Ама до тогаш се надеваме дека ќе има разрешница и од случајот Кожув Башкими. Па, би требало, тука се веќе преземени конкретни мерки, значи кажавме, ајде близ да повториме, испратени се материјали до Министерството за внатрешни работи да се испита, да се провери. УЕФА го следи случајот. Напреварот не е регистриран, клубовите се предадени на дисциплинска комисија. Значи тоа се се некои факти, аргументи кои чекаме разрешница, да не преюдицираме, да не погодуваме. Меѓутоа интересно е да ги прочитаме двојките од последното коло. Да, па тоа сакам да кажам, не, само да не ми избега, ќе ги прочиташ двојките, да не ми избега мислата, значи Брегалница го пречекува Башкими во Штип. Тоа сакам сега да го кажам. И доколку и до тогаш до следниот викенд недела се игра, нема санкции, значи Башкими ако се појави во Брегалница не биде претходно санкциониран и ако игра, Брегалница може да направи не може ништо да направи и со победа и со све, но пак ако има санкција кон Башкими, Брегалница веќе е трето пласирана во друга ситуација и може да се надева на бараж за против некој од трето лигашите. Сега да се додадам јас до тебе, разликата од 2 бода, 58 и 60. Еве, Башкими условно да имали 63 бода, ако било се регуларно со Кожув. На Брегалница недостасуваат некои 2 бода, смешни 2 бода кои ги изгуби со нерешените резултати на домашен терен, за да го пречека Башкими во Штип по последното коло и евентуално со победа да го помине на табелата и да биде директно во втора лига или директно во бараж. Тоа е пропуштената шанса на Штипска Брегалница. Сега оваа втората солуција да не ја... Да. Еве ги двојките, значи горе-доле веќе работите се познати. Рековме Вардарски и Борец испаѓаат, особено ќе игра бараж со 5-те прволигаш, 5-те првопласирани екипи од 5-те региони, или ќе има тука некоја комбинација со оглед дека се отвараат местата, нели? Го кажавме тоа веќе пред 5-6 денови. Во 30-то коло играат Борец Охрид, Брегалница Башкими, тоа е најинтересната средба. Плачковица победа, Скопје Саса, Кожув игра со Новаци, Македонија Ѓорче Петров официјално ќе го прослави своето влегување во првата лига со Беласица на стадионот во Ѓорче Петров. Особено го пречекува Вардарски, тоа се екипите дото на табелата, и во Неготино Вардар, домашниот Вардар игра со Арсими. Така. Јас во овој контекст само сакам да спомнам, бидејќи во овој дел од емисијата зборуваме за навивачите, ги спомнавме навивачите и на овие во Чаир, и на Гевгелија, ги спомнавме и овие навивачи што може да бидат горди на фудбалерите на Детони Плачковица, значи на Радовишани. Јас сакам да ги споменам и навивачите на Вардар, значи нема да заборавам да ги споменам, за комитите кои што утре треба да се одважат и да го наполнат таа нивната трибина, не знам како се нарекува таа трибина на Петар Милошевски на стадионот, на комплексот на фудбалската каде што ќе се заокружи последното коло од првата македонска фудбалска лига
работнички, Вардар, значи Вардар како гостин на работнички, но тоа е за окружување едно, завршување, крај и убаво е да се поддржат вардарците, убаво е да се поздрават вардарците за сето за овој успех што го направија во овој дел од сезоната, значи колку надпревари на нижаа без и да останат непоразени со работнички. Тоа да сакам да кажам, колку надпревари на нижаа без 15, утре би бил 16. Па Да, утре е 16. 16. Не, утре е 16. 15 надпревари има. Ќе избројам. Значи, Дали и куповите да ги рачунаме? Вардарци и комити утре сите на Петар Милошевски стадионот. Продукција Скок дал ќе дојде, не знаеме, ај погодете вие. Во исто време, односно малку разлика се игра Ел Класико, Барселона го пречекува Реал Мадрид, но ај погодете дал ќе не видите таму. Да биде и целосна информацијата, ова е последен натпревар на Вардар во првата лига, бидејќи во последното коло на 18 мај Вардар ќе игра со Гостивар и тој натпревар веќе е добиен службено со 3:0 за Вардар. Значи официјално како гостин на работнички Вардар се завршува сезоната во првата македонска фудбалска лига и ќе има отприлика 10 на ден на мирни подготовки, стабилни подготовки и по моје видување на мала предност или адванс, што би рекли со тениски жаргон, пред оној финален дуел во купот, финалето на 21 мај, 20 часот на арената Тодор Проевски. Против Струга во тоа финале. Ајде да се одјавиме вако со Вардар, шубаво, нели? Да. Се одјавуваме, останете ни во добро здравје утре, да не заборавите колку часот? 17 часот. 17 часот. Комплекс на Фудбалска федерација на Македонија, 11 мај, работнички Вардар, градско соседско дерби. Можете да ставите лайк, можете да ставите subscribe. Се гледаме. Hey,
публиката.